Најмногу 70 ученици во општина Гевгелија немаат електронски уреди за следење на онлајн настава, тврди градоначалникот Сашо Поцков. Според него, поголемиот дел од нив засега со дозвола на родителите доаѓаат на настава во матичните училишта, а останатите добиваат печатени материјали. Во најскоро време сепак планираат да им обезбедат компјутери за да следат настава од своите домови. И мал е бројот, верувајте, мал е бројот на она што останува дека е без електронски помагала и нема можност од социјален аспект или од друг аспект да ја следи наставата. Тие ќе бидат во втората група, кај што ќе го решаваме со повикување на општествена одговорност од фирмите и доколку не се соберат доволно средства, а и самите ученици што ми кажуваат, остануваат компјутери од порано, што не се во функција, ќе бидат доопремени и дадени на учениците, така да и втората целна група, значи ученици кои треба да го следат образовниот процес, ќе бидат задоволни. И училиштата велат дека се екипирани за настава на далечина и засега не забележале проблеми при реализирање на часовите. Другиот дел, за онлајн настава, сите кабинети, наставниците за онлајн настава, од четврто до девето одделение држат настава на далечина, така што училиштето направи уште четири пункта, односно импровизирани кабинети со опрема, компјутери, за да може да се одвива наставата онлајн. Општина Гевгелија распиша тендер за набавка на компјутери за наставниците кои што немаат соодветни уреди за настава. Средствата ќе ги обезбедат училиштата од сопствените буџети, а дел ќе покрие и општината.